Само неколку месеци по комплетната реконструкција на мост во Делчево, првиот посилен дожд предизвика сериозно оштетување на асфалтот пред мостот. Мостот е единствената врска со Делчево на приградската населба Таушанско Мало, која е една од поголемите во општината. Мостот е стабилен, имаме 1 метар пред мостот мало пропадање на асфалтот, кој што во текот на вчерашниот ден е моментално санирано, а во текот на денешниот ден се екипите на изведувачот, бидејќи оваа улица се се уште во Кракба, не е предадена на Општина Делчево, така да мислам дека во текот на денешниот ден ќе биде тоа санирано и сообраќајот ќе се одвива во нормален тек. Како се случило асфалтот да пропадне за толку кратко време, од Општината образложение немаат и целата одговорност ја насочуваат кон изведувачот. Инаку се работи за мост со должина од 850 метри, кој е дел од една поголема реконструкција на пат, која се уште е во тек. Од утре овој дел би требало да биде целосно саниран, но на граѓаните им се советува внимателност, зашто нови проблеми таму не се исклучуваат.